Некогашното братче на Opel Mokka X, американскиот Chevrolet Trax, стигна до својата втора генерација, а со неа General Motors продолжува да ги збунува купувачите. За разлика од порано, Trax сега е поставен на новата глобална платформа која ја има и Trailblazer. Но, иако со должината од 4,54 метри е поголем од него, новиот Trax во старт е поевтин за околу 600 долари. Сепак, пазарните експерти на Chevrolet очекуваат дека просечната цена која купувачите ќе ја плаќаат за Trailblazer ќе биде околу 5000 долари повисока од онаа за Trax. Одговорот на прашањето зошто се крие во различниот имиџ на двата модела и спецификациите. Моторизацијата на Trax е трицилиндрична со работна зафатнина од 1,2 литри, доволни за испорачување 137 коњски грла. Менувачот е шестстепен автоматски, а погонот на предните тркала. Оние кои сакаат повеќе ќе мора да се одлучат за Trailblazer. И двата кросовера делат повеќе дизајнерски линии со впечатлива маска, тенки светла и високо подигнат заден дел. Внатрешноста е пријатно уредена, а на обемните списоци опрема се среќаваат загревани седишта, бежично полнење на телефон и слични нешта кои додаваат доза луксуз. Пакет и опременост ги има повеќе, така што купувачите навистина ќе бидат на мака што да изберат. А за тоа има доста време, бидејќи, иако веќе се примаат нарачки, првите испораки ќе бидат во вториот квартал идната година.